Па не, мислам, тие лаги што беа, тие беа без последица. А сега лажат луѓето со големи последици. Кога лагата станува секојдневие, го губи ли 1 април своето значење? 1 април, некогаш символ на чиста шега, смеа и дружење, денес за многумина го изгубил својот вистински сјај. Анкетираните граѓани велат дека овој ден повеќе не е тоа што бил. Порано шегите биле безазлени и искрени, а сега често се претерува и лагите знаат да имаат сериозни последици. Со доза на носталгија, тие раскажуваат случки од минатото, кога 1 април бил ден што се чекал со нетрпение. Денес, како што велат, не се чека овој датум. Луѓето лажат секој ден, па шегата го губи своето значење. Стално сме излажани. И 1 април е како играчка тоа. Лажете ли секој ден? Па не да лажеме, него лажат не секој ден. Цело време чекаме нешто подобро, цело време, сега на крај испадна се лаже. Каква ќе биде ситуацијата? Му рече на некој: „Што ти падна доле?“ Ќе погледа и му рече: „Април, април“, готово. Па зашо да не е дозволено? А лажете? Ко газдите лажат и ние ќе лажеме. На времето, синче, беше друго време. Сега се времето смени. Едно време беше, што ти кажам, повише се поштуваш. Сега малку е изменето, ама па младите слушат. А лажат ли секој ден или само? Не лажат. Кој има потреба, лаже, кој нема, не лаже. Се шалев. Па не, мислам, тие лаги што беа, тие беа без последица. А сега лажат луѓето со големи последици, мислам, и не само од економска гледна точка, туку и онака и од морална гледна. Како што велат анкетираните, денот зависи од околината. Доколку си во добро друштво и опкружен со позитивна енергија, денот ја добива својата магичност. Зависи многу од друштвото со кој се дружиш. Ако се позитивни луѓето околу тебе, си весел. Те така го памтам. У последно време што не ми се свиѓа, ќе кажам најискрено, секој ден. Има луѓе што секоја втора реченица е лага. Никој, никој не, не знаеме да лажеме ние. Па не сум осетила дека некој ме лаже. Па повеќе се шалеа на времето. Сега нема толку. 1 април за многумина го изгубил духот што некогаш го имал. Наместо ден на добронамерна шега и смеа, се почесто се доживува како продолжение на секојдневието, во кое лагата е дел од истото.